Својот иновативен пристап на пазарот Стелантис го демонстрираше со партнерство со кинескиот Лип Мотор, кој туку што започна да ги освојува европските пространства. Тоа го прави со електричниот кросовер C10, ориентиран кон семејните купувачи, и урбаниот T03, за кој гордо се тврди дека има внатрешност за класа поголема од сегментот на кој припаѓа. Во втората рунда ќе им се придружи и целосно нов компактен кросовер, кој својата светска премиера ја имаше во Париз. Означен како B10, тој желно очекуван модел е првиот заснован на новата платформа со која се означува значаен чекор во стратешкиот раст на Лип Мотор, донесувајќи ги напредните технологии до уште поширока публика. Беше прикажан и поголемиот кросовер C16, кој светот го виде пролетва на салонот на автомобилите во Пекинг.